ССМ и СДСМ делуваат синхроно во последните два месеци, изјави денеска премиерот Христијан Мицкоски. Јас ги повикувам членовите на синдикалната организација да не наседнуваат на политички кампањи во рамките на истата. Ние сме влада која што многу скоро од денеска, претпоставувам, ќе седне, ќе разговара со сите легитимни синдикални организации и така натаму. И тука немаме никаков проблем. Напротив, сакаме да помогнеме. Јас ја разбирам потребата од зголемување на плати. Мицкоски денеска најави нови странски инвестиции од 250 милиони евра, кои се однесуваат на автомобилската индустрија, но во и производство на суплементи. Преговараме со една голема компанија, инвестиција во вредност од 150 милиони евра. Во потесен круг сме со една голема европска земја која што е членка на Европската унија, ние и тие, и се бориме. Сега сме во фотофиниш, ако сѐ иде како што треба, се надевам дека во септември веќе ќе можеме и таа да ја објавиме, односно со овие двете проширувања ќе имаме отприлика уште четвртина милијарда евра нови инвестиции до крајот на годината, што значително ќе влијаат врз бруто домашниот производ. Може ли малку детали да ни откриете за Па, овие две проширувања се во автомобилската индустрија, на веќе постојни инвестиции овде кај нас, а што се однесува до новата, тоа е во, еве, ајде да наречам, индустријата за производство на суплементи.